Добро вечер, 24 анализа, добре дојдовте. Случаите на Саја продолжуваат, барам за сега, додека не се исцрпат сите домашни правни ликови, па потоа да има и конечна одлука во однос на аболицијата во Страсбург, барам за оние апликанти кои што побараат такво мислење. Веста на денот е дека Судот за човекови права во Страсбург донесе решение со кое што на апликантите им порача дека апликацијата им е преуранета и дека процесите не се завршени пред домашните судови. Зошто на судиите во Страсбург им треба речиси 6 години за ова решение и зошто ова не беше констатирано во некоја од пораните фази? Што ке значи ова конкретно за апликантите? Ја завршија ли шансата или пак имаат повторно можност да аплицираат во Страсбург? Што значат насоките од судиите во Страсбург за домашните судови, дека и тие можат да ја толкуваат и решаваат и почитуваат Конвенцијата за човекови права? Зошто власта триумфира, има ли зошто да триумфира или има ли поразени и победени денеска во Страсбург? Ова се само дел од темите за која што вечерва ќе дебатираме во 24 анализа, вечерва анализа на одлуката на Судот за човекови права во Страсбург. Јас сум Душица Мрѓа, а вечерва гости во 24 анализа Владко Илиевски, адвокат на апликантите и сопруг на поранишната министерка за внатрешни работи Гордана Јангуловска. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, благодарам за поканата. Благодарам што прифативте. Гордан Калајџиев, универзитетски професор по кривично право. Добро вечер, добро дојдовте. И две поранешни сопруги. Добро, за јавноста сепак поатрактивна е. Малку да разбирам. Статусот на господинот Илиевски би требало онлайн веќе да имаме Маргарита Цаца Николовска, поранешна судика токму во Судот за човекови права во Страсбург. Добро вечер, благодарам. Вие од Страсбург ми се вклучувате. Благодарам што вечер вас сте во 24 анализа. Благодарам на поканата. Ке почнам од она што нели е вест на денот, она решение и она одлука во Страсбург, но пред тоа само да кажам за гледачите дека покана за дебата во ова анализа имаше и Даница Дронова, владениот агент кој што ја застапуваше државата во Страсбург, меѓутоа таа ја одби поканата со образложение дека како странка во спорот ќе останела воздржана. Илиевски, со вас ќе почнам, видов денеска имавте доста изјави за медиумите. Како ја оценувате одлуката? Па одлуката ја оценувам, вака благо кажано, како чудна, невообичаена, барем според она ја што го знам како искуство што го имам и што сум се консултирал со други упатени луѓе. Невообичаена е по два основи. Првиот е, како што кажавте, дека на судот му треба повеќе од 5 години да одлучи дека е преуранета дека се преуранете апликациите, иако во кореспонденцијата што имавме ние со владата, при одговарање на прашањата кои што ги постави судот, ние навлеговме во дискусија за суштината на апликациите и за спорот што го имаме, дорека прашањето за admissibility беше, да речем, од спореден карактер. Тоа е првиот основ, првата невообичајност. Втората невообичајност е што ретко се случува, јас не сум сретнал до сега, да во решение на судот се даваат насоки, упатства за владата, како да дека треба директно да го примени член 6, што е според мене невообичајно. И вака земено во целина, има и некоја политичка нишка целава ситуација и тоа кратко. Ке зборуваме за неколку делови, меѓутоа сакам уште нешто. Јас не сум правник, меѓутоа сум странка во домашните судови која што можеби и ке заврши во Страсбург. Познато општо е дека мора да се исцрпат сите правни станции во државата пред да се оди во Страсбург. Направивте привид или? Не, ние свесно аплициравме уште во старт, односно при по завршување на процесот на оцена на обвинителниот акт,
откако беше прифатен обвинителниот акт, бидејќи сметавме дека фактот што постои аболиција прави беспредметно да има кривична постапка, односно да почне судењето и дека постојат основи да биде одбиен обвинителниот акт како поради постоење на аболиција. И од тие причини веднаш аплициравме и не бевме сигурни како ќе се постави судот, бидејќи знаеме дека тоа е правило да се истрпат првенците домашни правни лекови, но судот одлучи да почне со разгледување на жалбените наводи и подоцна и нели постави повеќе прашања до владата на кои што и ние се произнесовме. Така што мислевме дека барем во однос на преуранетоста тоа прашање е абсолвирано. За да еве после 5 и кусур години се испостави дека не било така. Господја Николовска, се надевам дека добро се слушаме. Да. Токму како поранешна судика во овој суд, како вие ја оценувате одлуката на ЕСЧП? Благодарам на поканата. И она што на сам почеток сакам да го кажам, е дека оваа одлука и покажува на нашата држава дека мора да ја имплементира конвенцијата и на домашно ниво. Тоа е неколку пати кажано и мислам дека сега сите судии ќе треба да извлечат поука дека исцрпувањето на домашните правни средства е во насока да се презентира праксата на Европскиот суд за човекови права од страна на странките, а судот да одлучи во врска со таквите наводи. Тоа е фактички сторено и во оваа пресуда, односно одлука, каде што се укажува на одредени патишта како треба постапката во однос на прашањето за аболиција да се движи. Јас не би рекла дека прашањето на admissibility е споредно прашање. Тоа е првенствено прашање и многу често судот знае постапката да ја спои и за прифатливост и за мирит, но во зависност од тоа што ќе излезе по опортуно или поважно за даденият предмет да одлучи или само по однос на admissibility, како што е направен во случај, или admissibility да го спои со мерит. Со оглед да судот утврдил дека има проблем околу неисцрпување на домашните правни средства и со оглед на тоа да судот утврдил дека постои одреден проблем околу преуранетоста, судот се одлучил на овој начин да го третира прашањето на admissibility, во кое прашање судот укажува на проблемите со проблемот околу исцрпувањето на домашните правни средства, врзано за одлуката на апелациониот суд, а исто така врзано и понатаму за одлучувањето пред врховниот. Зошто токму во оваа фаза? Нели е по-логично некако во однос на преуранетоста да има констатација или решение во пораните фази? Значи, има ситуација каде што уште веднаш може да се утврди дека апликацијата е преуранета. Меѓутоа, има ситуации каде што тоа не може веднаш да се утврди и треба да се даде одговор на поставените прашања, особено на оние за кои што предходниот поговорник упад. Значи, од тие одговори на тие прашања и од утврдување евентуално на целосната фактичка состојба, предпоставувам дека судот тогаш успеал да утврди
дека во одредени ситуации одреден правен лек врзан за за врховниот не е користен или може да се користи, а исто тоа се однесува и за апелациони. Ви благодарам за сега, се надевам ке останете со нас. Сакам сега да го вклучам во дебатата и професорот Каледжиев. Вие денес имавте првична реакција на вашиот Facebook профил. Напишавте судот во Страсбур избегнал да ја реши суштината на спорот за помилувањата на Иванов, така што одлучил дека не е зрело и ги одбил жалбите заради неискористени домашни правни средства, иако е очигледно дека тие попрашањето се неефикасни. Ова судот можел или требал да го реши уште кога решавал за допуштеността на апликацијата. Личи дека судот нашол некаков политички компромис. Добро вечер, благодарам на поканата. Гледам во јавноста на некој начин се перцепира случајот како подршка на случајта на СЈО бла-бла, како криминално-политички аспект, или подршка на обвинетите. Тоа не е предмет на спорот. А идејата на Конвенцијата за човекови права трга од тоа дека луѓето што се во кривишна постапка им е потребна фер судење и процесни гаранции. И човековите права уствари се за овие лица кои што се во ситуација, да речам, на некаква загрозеност. И не е во прашање дали тие се виновни за кривичните дела што им се ставени на товар, туку за тоа дали тие се почитувани нивните права, правото на фер судење, правната сигурност и слично. Во конкретен спор, случајот, судот во Страсбур во поранешниот случај Лекса, кој релативно и тежеше на државата од аспект на анализата што ја носеше со тебе и доктрината што ја востанови, во која што утврди дека еднаш дадени помилувања амнести не може да се повикуваат. Во суштина, и целата анализа во тој случај, бидејќи во случајот се прават анализа на домашните правни поредоци, и меѓу другото се утврдува дека во најголеми дел правни системи против помилувањата на председателите или амнестиите од собрание или од како е уредено домашно, практично нема правен лек. И трага од тоа дека тоа е дел од природата на проблемот и дека се тоа одговорни тела кои што не може да се поигруваат со судбините на луѓето и да даваат и да одзимаат не се Господ во таа смисла. И сега ме чуди од тој аспект гледано, на тоа тие наводнија, како во случајот на Македонија, сега судот взима некоја нова полудоктрина, дека во Македонија системот ќе се избори со правен лек, иако е утврдено практично да мини анализата што прават за Македонија, дека ова прашање, против конкретната одлука за давање или одзимање на помилувањата, практично немало правно средство. И се упатуваат они на домашни правни средства, бла-бла, после 6 години, и за мене ова некоја, да речем, мала правна брука на Страсбур, со тоа што не собира сила да го реши мериторно проблемот, после толку години, и со веќе заземените становишта што ги има, и го враќа на една држава која што очигледно е неспремна тоа да го реши, инаку, од тој аспект е Страсбур многу важен за држави кои што немаат таков изграден правен систем. Вие во Германија може ке се борите со правни принципи, блаба, пред Врховен суд, пред овој оној Уставен суд и што ја знам. Државите како Македонија и други и слични се од тој аспект толку проблематични. И во овие држави правните средства и нивната исцрпеност и до сега од аспект на човековите права се поставува тоа дали не е прашање само дали се исцрпени, него дали постојат ефикасни правни средства што би били исцрпени. Значи, се префрли прашањето, не се баре исцрпување на правни средства кои во досегашното искуство во правниот систем биле неефикасни. И тоа за средства кои што се условно речено постоечки, а за ваму кај што се тие практично и непостоечки, е малку перверсно, би рекол, да се враќа прашањето. И тука ние сме доведени на некоја ситуација, по некоја аналогија, многу слично со оние вратените случаи од Хашкиот трибунал,
кои што не ги вратија, иако ние ги дадовме на хак токму, заради тоа што беше очигледно дека ние немаме можности правни и политички во системот. Инаку, има ли прекршок на процесното право? Јас тоа да ви кажам. Имаше различни дебати. Моето убедување е дека, односно и практиката на судот, значи ја предавам кривична постапка, тврдам дека за ова правно прашање практично немало можност да се искористи некое ефикасно правно средство. И до сега и судот, кога било поставено има или нема, во случај да има некоја дубиоза, го гледал во полза на жалителите. И овдека во таа дубиоза сега првпат средно случај, кај што го гледа во полза на државата. Се разбира, тешко е да се обостануваат правила, а мала е видливоста, Страсбур, прво да си признаеме, исто не е совршен систем. А никој не е совршен, па и Страсбур не е совршен. Во овој случај ми издеа дека тие малку, наидувајќи на комплексно прашање, си го решиле, може би, по принципот бриго моја преджена другога, Македонија, бла-бла, не ги интересира многу, шо ќе трошат многу време на Македонија. Можно е теоретски да земале предвид некои политички интереси да стои тоа. Сега, ако тврдите и Страсбур дека има некој заговор, ќе ве реаправат дека сте забегале, меѓутоа, нешто тука ми смрди. Значи, никој не очекуваше... Седум студии од седум различни земји. Никој не очекуваше... И никој не е од Балкан. Све сме виделе, никој не очекуваше дека ќе воскресне после 7 години прашањето за admissibility. Нормално е тоа, ако постоеше, да беше решено понапред. Мислам дека е тоа искористено сега како изговор. Точно е, и Цаца кажа, ја слушав претходно, во определени случаи не е исклучено прашањето. Меѓутоа, во овој спор прашањето на admissibility не беше едно од прашањето што беа поставувани воопшто во дебатата што се водеше при одговорите меѓу странките и владата, значи не беше проблематизирано како клучно прашање. Па дури малку нереално од сите тие апликанти заедно, никој од нив не искористил правни средства. Тоа е уште помалку веројатно, дека и ке и ниеден од нив немало барем ситуација на ефикасноста да се спори на правните средства. Така што, предпоставувам дека тука има нешто друго, никој не е совршен. Прашањето допрва ќе се комплицира, далеко од тоа дека, значи, точно е дека не е утврдена повреда, ама не е утврдена ни дека нема повреда. И многу се ретки. Ја мислам дека може би нема да предизвика толку во голем внимание овој случај со овој начин на решавање, кога би било некоја поважна држава прашање. Ово би било многу дебатирано прашање во правната литература и академската средина. Дали воопшто некој за Македонија ќе се покрене да го дебатири од аспект на вкупната работа на судот во Страсбур и практиката што тој ја носи со себе е прашање. Сакам да може само да се доврзам во однос на ефикасноста на правните лекови. Би искоментирал само искуството што го имаме во поглед на одлучувањето на апелациониот суд во Скопје во врска со две жалби од овие предмети кои беа предмет на решението на Страсбур. Едниот е жалбата на Владе Талески за предметот транспортер, каде што Талески е помилуван. Пазете што одлучува апелација. Првин во образложението на пресудата наведува дека председателот на републиката ги пречекорил своите овластувања затоа што преку привид на помилување тој всушност направил амнестија, што е надлежност на собранието, а потоа подолу во образложението на пресудата наведува дека фактот што Талевски бил помилуван не е релевантно, бидејќи потоа председател донел одлука со која што го поништува помилувањето. И сега видете, апелациониот суд си зема за право да утврдува дека председателот пречекорил овластување како прво, што апсолутно не е негова надлежност. Како второ, очигледно не го познава доволно кривичниот законник, бидејќи согласно член 114 од КЗ,
и согласно коментарот на КАЗЕ од академик Владо Камбарски, аболицијата, односно помилувањето, бидејќи опфаќа и иземање од кривично гонење, ослободување од кривично гонење, е институт кој што е во голема мера сличен со амнестијата. Се разликува само во одредени мали поединости. Така што чудно е како апелациониот суд излегува со вакви образложенија, а потоа, нели, во образложението исто го прифаќа помилувањето како валидно, но смета дека фактот што било поништено е причина зашо да не, зема, да би, не биде земено во предвид. Јас, колко што се сеќавам, и тогаш имаше дебата помеѓу правната фела, дали е амнистија, дали е милост по председателот и така нахам. Тоа е академска дебата. Апелациониот суд, значи, во однос на, на решението што го донесе по жалба за таргет тврдина, од друга страна, па воопшто не го ни коментира помилувањето. Како да не постои? Иако ние имавме сериозни наводи во жалбата во однос на тоа прашање, апелација го игнорира. И сега, како ние да сметаме дека е ефикасен правен лек одлуката на апелација, кога имаме за два предмети сосема спротиставени ставови на апелација, и од друга страна апелација го си зема за право да го оценува работењето на председателот и да коментира дека истото е амнестија. Сметам дека не можеме да имаме доверба дека жалбата, еве конкретно пред апелација, ќе биде ефикасен правен лек, иако Страсбург во решението во последниот параграф кажува дека ете причината што ние сме поднеле жалби пред апелација ни дава за право да веруваме дека може тоа да биде адресирано од страна на апелациониот суд, да бидат соодветно разгледани нашите наводи за важноста на аболициите. Та, интересно беше во денешното решение, ама ќе зборуваме и за тоа насоките во однос на конвенцијата. Сакам тука да ја вклучам поранишната судика во Страсбург, господија Николовска, во однос околу можните политички... Ако може прво да дадам коментар на она што беше досега кажано. Повелете? Значи, ефикасноста на правното средство не е во иста можност или не е она што значи можност тоа средство да биде аплициран. Значи, со самото тоа што апелационниот суд веќе дава некое своје мислење, не навлегувам во тоа во однос на квалитетот на донесената одлука во делот на аболиција, помилување и така натаму. Навлегувам само во фактот дека апелационниот суд се произнел. Тоа што не одговара произнесувањето на апликантот, не значи дека не е тоа ефикасно правно средство. Уште повеќе што ова се третира од аспект на членот 6, fair student. Така да, тука на вистина судовите можат да дадат своја веродостојна и квалитетна аргументација. Затоа и велам дека ова е полука за судиите дека треба да следат праксата на Европскиот суд за човекови права. Понатаму, фактот што одлуки се спротиставени. Мислам дека и тоа беше кажано како елемент врзан за ефикасноста. Спротиставените одлуки, спротиставените ставови не значат дека правното средство не е ефикасно. Напротив, тоа значи дека во врска со правното средство има различити мислења во меритум. Сепак, така да, Врховниот суд во Грција, например, не ги екстрадираше Груевски и Бушковски, повикувајќи се токму на аболицијата од Иванов. Да, заради тоа што јас и за таја одлука дадов коментар во насока да мене не ми е познато колку
Во Грција се анализирале сите состојби врзани за правниот систем во Македонија, вклучувајќи правото на аболиција, помилување, надлежноста на Уставен суд, укинувањето на одлуките од Уставниот суд, што во колку не се донесат одлуки, односно законски промени после донесена одлука на Уставен суд. Јас, колку што знам, чисто грчкиот суд го третира прашањето дека еднаш имало аболиција и дека после тоа таа е на некој начин поништен. Значи, во овој случај има многу работи кои што се елемент на правна сигурност, законитост, кои што се стандарди и кои што треба да ги сега, согласно одлуката на Европскиот суд, да ги испитува и апелациониот суд, ако има веќе такви надлежни, овај такви предмети, и во исто време Врховниот суд тоа да го направи. Значи, она нешто кое што е фактички прашање врзано за главниот проблем е да се остави националната држава тоа да го направи. А таквиот однос на националната држава Страсбург ќе го оценува сега од друг аспект, од аспект на правна сигурност, од аспект, како реков, на законитост и така натаму. Страсбург според оваа одлука прво остава на домашните институции тоа да го направат, а он да го оцени тоа правење на домашните институции. Се согласувам дека е предолго времето за носење на оваа одлука, особено што има голем дел на кривични предмети кои што зависат од одлуката за помилувањето и така натаму. Професор Каладжиев? Еде, ние, не е логично Страсбург, посветувајќи толку време преписки се стигнал до подготвување анализа на случајот, до степен да го реши и сега да го враќа. Тоа е без веза. Ние исто се ги критикуваме домашните судови, апелацијските, која ќе разгледа случајот, зошто не го решава мериторно, иако не инсистираме законот по можност да се реши мериторно или по втор пат да мора, туку го враќа назад по принципот бригу моја преджена другога. Нема логика. А особено со тоа што се гледа дека случајот од аспект на правото и принципите е толку замасен, и особено што Страсбург му е сосема јасно дека не се работи за враќање назад во една нормална држава која што нормално ќе го реши овој проблем. Дури во коренот на спорот, тој е ненормален. Во смисла, и самите тези на одбраната, односно на државата, која што го напаѓа председателот, како некој што носи незаконити одлуки, кој што толку биле глупи одлуките практично и незаконити на Иванов, првото тврдење од двете главни тези на владата, е дека е тоа толку незаконито што било очигледно непременливо. Секоја држава треба да знае, па и Страсбур и другите, дека тоа е толку незаконито што не требало да се применува, и за тоа даваат аргументација од расправа на академски. Некој би оставиле правната сигурност да зависи воопшто од тоа што е очигледно или неочигледно, би требало некоја судска пресуда да не ја признаеме, зашто очигледно е незаконно, очигледно немало докази, и со самото тоа да сметаме дека таа не постои. Не, правната сигурност токму во овој случај е доста главното прашање. И не можете да очекувате во една... Јасно се гледа од самата пресуда дека во државата постои голема политизираност на сите сегменти, и дека и прашањето произлегува од
би рекол, доминација или злоупотреба на политиката на правото. Така што... Вие не верувате дека домашните судови ќе видат на висината на задачата која што им ја дава во нас? Не, и дека каже Цаца, дали она очекува дека апелацијскиот суд во Скопје или било кој ќе направи правна анализа, дали во смисла на тоа, дали доктрината на судот востановена во случајот Лекса против Словачка е применлива или не применлива и зошто не во македонските услови. Тоа нема да го доживеете, нити ја ќе го доживеам, нити вие. А нити Цаца ќе го доживее. Така што таа приказка дека они сега нас не делат лекција, еј, слушате, сега ние дојдаме да е ваш проблем, ама ајде сега да ви го назад за домашна, решете го, ние ќе ве гледаме. Боже, па ние не би дошли од Страсбург да можеме дома да го решиме. И тоа, по мене, избегнување на решението во таков, во таква фаза, каде што е тоа веќе од нив дигестирано, мислам дека е само изговор. Едноставно и они би било предпоставувам најдобро да го предаделе на како сложено прашање под посебни услови на повисокиот совет. Го слушам Прески и Маричич, он кажува да, во престола се гледа, се спомнува влијание политички на меѓународната заедница, врз председателот, врз судовите, за конкретниот случај. Се спомнува дека тоа било повод за шарена револуција. Ме разбирате? Значи, тоа сето покажува дека... Добро, хронолошки сите настани се наведени во тоа решение. Немаме и контекстот, и тоа убаво го кажува Маричич и о право дека тој е контекст. Меѓутоа, нашата теза не беше, односно тезата на државата, не беше дека се работи за сериозни кршења на човекови права, како што сакаше, како што тврди Баричич, и дека заради тоа помилувањата не би биле ни допуштени. Неко тоа беше во моите правни трудови, кои што јас меѓу првите ги пишував за овој аспект на проблемите на СЈО, беше токму тоа, дека ние најдобро би се бранеле, ако би докажале дека можеби се работи за она, за цварно заробена држава и слично, и дека заради тоа, тој збир на повреди, но тука требаше да има одговорност на Иванов, требаше да има собрани неколку дела против политичката елита на ВМРО. Пак имаш една кривична, не го дожива светлото на денот против Иванов. Па кривична јас ја напишав лично, ако ме прашувате. Кривична беше јавна кривична пријава на Хелсиншки комитет во времето кога јас бе председател и искочи во фокус или нешто така. И никој не ја заврте на ништо. Мислам, тоа се сметеше дека е така реторички. Што понатак, Илиевски? Само да додадам дека тезата на владата, односно на националните судови, до почнување на овој процес на преписки со владата, беше дека помилувањето не важи затоа што е поништено, не затоа што никогаш и не постоело, било ништовно. Откога почнавме откога ги изнесовме нашите аргументи, тогаш владата ја смени дискусијата и тврдеше дека апсолутно не било ни потребно да се донесе одлука за поништување на помилувањето, бидејќи тие самите по себе биле ништовни и не можеле да предизвикаат правно дејство, иако има серија на решенија на нашите судови, каде што тоа го негираат и каде што дури и го признаваат како право на странките да не бидат предмет на кривичен прогон до моментот кога беше поништено тоа помилување со новата одлука. А во однос на тоа што понатака, немаме друг пат, односно излезот да продолжиме да чекориме по патот на одбрана пред националните судови, да ги изнесуваме пред националните судови тезите што ги имаме во однос на валидноста на одлуките за помилување и да се надеваме дека апелациониот суд видовме дека нема капацитет, да видиме дали Врховниот суд ќе има капацитет и храброст да директно да го примени член 6 како што бара Европски суд за човекови права. Таму сега од апликантите се чека прв до врхова на Талевски? Да. Меѓутоа нема се уште. Па нема се, до прва почнува таму постапката затоа што пред отприлика месец дена беше поднесено барањето за водредно преиспитување и прашање колку време ќе му треба на судот да донесе одлука.
Тоа ми е и поинтата. Значи, гледаме како течат предметите на САЈО. Дел, најголемиот дел. Апелација, нови поратници, застарување, од почеток почнување, апелација, враќање, нов судија, пак и така натаму, застарување. Колку според вас би требало време да помине до втора апликација во Страсбур и дали ја планират за тоа? Колку нели домашните судови не одлучат така како што вие сметате дека треба? Па сега ќе испаде да шпекулирам. Принцип најмалку ќе треба една година за имајќи го преди до сегашното работење на Врховниот суд за да се донесе пресуда по однос на тоа ВПП. И после тоа треба се од почеток, барем во случајот на Владе Талески, а за другите предмети уште повеќе. И се постава прашање колку е целисходно да се тера целава постапка, бидејќи во меѓувреме некои луѓе ќе одлежат казната или пак ќе се соочат со сериозни ограничување на својата слобода и на другите права што ги имаат како осомничени, односно обвинети лица. Или со застарување на постапките, кои што не се случуваат некако многу често во последно време. И за некои предмети тоа можно е да се случи. Добро, тука правиме пауза за реклами, потоа продолжуваме со анализата на решението од Страсбур. Добро дојдовте назад во студиото на 24 анализа. Ја анализираме одлуката на судот во Страсбур, кој по 6 години не донесе одлука за аболицијата од поранишниот председател Иванов, меѓутоа само кажа дека апликацијата е преуранета и ја врати на домашните судови. Што доколку имаше присуда? Според вас. Суштинска зборувам, не за процесна постапка или така натаму. А мислам дека и требаше да има присуда, со оглед на аргументите што ги износав предходно. Ако пресудата беше не постои повреда, тогаш ќе се продолжа овие случаи како што се ги тера државата сега. А доколку беше утврдено дека постои повреда, може да има повреда на член 5 и на член 6, зашто конкретно и во член 5 е врзан со притворите, апсењата и слично, член 6 е врзан со судските постапки. Во Лекса, бидејќи немаш уште судска постапка, главната финта е што, уствари, овде се работи за повреда на правните принципи, значи и правната сигурност како столб на владење на правото. И од тој аспект, практично, тоа е нишка и на член 5 и на член 6 на сите процедурални, да речам, гаранции што се дел од конвенцијата, врзани со постапки против осомничени или обвинети за кривично дело. Така што можеше да постои повреда и на член 5 и на член 6, а во смисла на ова, дека нема играње со судбината на граѓаните, бидејќи тоа е одговорност на власта. Независно кој се, за какви кривични дела одговарат и слично, во дадениот случај, правото на таа правна сигурност и забраната државата да се игра со судбината на граѓаните ги покрива сите, вклучително и осомничените. Ние на осомничените им ги даваме правата, зашто тоа се гаранции на луѓе што се во, да речам, во деликатна ситуација, ранлива. И тоа е нашето постапување со нив огледало на практично на нашата цивилизираност. Таа аболиција имаше и тогаш многу прашалници и сега се и уште прашалници и тоа е еден од аргументите на државата, од тој фамозен член 11, избришан, па укинат законот од 2016, важи ли воопшто, дали воопшто Иванов имал право да помилува? Тоа е еден од клучните аргументи во тужбата, во апликацијата на државата. Гледате, се е много интересно, што нашата јавност, вклучително и нашиот тим, гледа на Иванов како на некој што им е крив, односно на некој што е заговорник, така го гледа тоа некако, како некој што е со апликантите во некаква конспирација. Страсбур, или од аспект на човековите права, Георги Иванов е легитимен државен орган, државата го избрала, односно избран е легитимно,
А никој не утврдил дека он направил злоупотреба, тоа беше по мене еден од проблемите, како ние ќе буткаме постапката во Страсбур или нешто што беше наспроти овие тезите на државата. И не можете вие на државен орган да гледате како на некој мангу. Тука повеќе се збори законски имало или немало право, ама како што велите злоупотреба нема утврдена. Затоа и Македонија не е најдобро место да ги решаваме овие сложени правни прашања. И затоа е издигнувањето до Страсбур на една нова димензија, затоа што кај нас е прашањето толку политизирано, што луѓето не може да го раздвојат и не може да им дадат предност на правните принципи и од аспект на човековите права да ги гледат прашањето принципиално. Туку гледат на вивачки. Апропо, не знам, СОИО и потонатому врзано со страната на СДСМ и буткање на целите тие, на целата таа казнена политика по секоја цена, на кој што јас бев против. Вклучително и она која беше прашањето со роковите. А Маричич и други беа исто, да ги пробиеме роковите на СОИО, независно што се дадени со закон. Тоа е исто проблем на правната сигурност и на нешто што е дадено со закон. Не можете вие да се играте со правото, затоа што не ви одговара. Еј, сега роковите не се кратки, ќе ги бутнеме со закон, па со не со одветен закон, со закон за јавно обвинителство. Тоа правна брука невидена. Левски, што вие денески имавте неколку изјави? Владата имаше став дека ова е победа на правната држава. Вие порачавте дека нема причина да биде за триумфализам. Па првим околу ова партизираност, политизираност што зборуваше Калајџиев, самата реакција на владата денеска, каде што највисоките носители на власт, значи председател на држава, председател на влада, министри излегоа така еуфорично, кажува до кој степен сме ние поларизирани, партизирани и слично. Во однос на триумфализмот дефинитивно нема основа за триумфализам, иако сега дефинитивно владата си купи време. Си купи време, најмалку една година, може би повеќе, за да може да биде на раат и да се посвети на овие крупни прашања да ги решава, типот на промена на устав и слично. Што мислам дека не може да не се доведе во некоја корелација ова решение. Бидејќи, нели, нема мериторна одлука. Ова е прашање од процедурален аспект, дека не се исцрпени правните средства. И доколку на вистина нашите тези не биле основани, не биле валени, доколку на вистина, како што владата се обиде да представи, нивните аргументи преовладале, во тој случај, ја не гледам зашто и целосно не беше отсврлена апликацијата како недопуштена поради очигледна неоснованост. Тако нешто нема. Така да нема простор да се излегува со такви констатации, со такви заклучоци. Господја Николовска, дали ве имаме? Се средиле техничките проблеми? Па не знам дали се средиле. Ја не гледам, вие не знам да ме слушате. Ве слушаме многу добро. Имам две прашања. Прво... Да? Имам две прашања. Најпрво денес имаше многу политички реакции околу решението во Страсбур, особено од владата, прогласи победа на државата, победа на правната држава и така натаму. Има ли во ова решение од Страсбур мотив за такво нешто? Ја нам. Ја уопште не би го гледала овој проблем како победа или не победа. Едноставно ова е одлука на Страсбур која што треба да се примени така како што е. И секој во рамките на своите надлежности да постапува и да донесе соодветна одлука. Никој пат не сум се мешала во политичките конотации на
одредени состојби, па нема ни сега. Јас можам само да ги разберам задоволните или незадоволните, кои што на овој или на оној начин ја презентираат својето гледање на состојбата. Меѓутоа, она што е најважно е дека ние сега како држава сме во состојба да треба да се произнесеме и да докажеме, што е најважно, дека сме во состојба да следиме праксата на Европскиот суд и соодветно да применуваме. Мислите ли дека имаат капацитет нашите судови за тоа, со оглед на што се поминавме, што се и днес изнаслушавме во тие фамозни бомби, тефтевчиња и така натаму, со оглед на тоа што се во изминативе години па и месеци слушаме во однос за изборите на одредени суди, изборот на одредени суди, најавен обвинител и така натаму, партиски поврзаности и така натаму. Имаат ли капацитет нашите судови да ја применуваат конвенцијата? Па како да ви кажам, од 1997 година до денеска, ако не се создале капацитети за примена на конвенцијата, тоа е навистина прашање кое што мене би ми било срам да одговор. А она што треба е читање, учење и следење на правната наука, во која што, меѓу другото, влегува и Европската конвенција и праксата на Европскиот суд за човекови права. Има отпор кај судиите за примена на праксата на Европскиот суд. Тоа голем дел, голем број на странки го имаат кажано, дури и адвокатите знаат да кажат дека кои ќе го презентираат случајот од аспект на Европската конвенција или од аспект на Европскиот суд не се добронамерно примени од страна на судиите. Меѓутоа, тоа се поединечни случаи и јас се надевам дека особено младата генерација не може да замисли дека може да постапува без да ја применува Европската конвенција за човекови права. Толку многу литература има, толку многу има и преводи, толку многу има и едукација, да навистина не можам да сватам дека некој нема капацитет. Преби рекла дека некој не сака да применува конвенција. Ама со оглед на нашата историја и праксата досега во односи на судовите и на обвинителствата, па ние по Богу сеја го измисливме затоа што обвинителството не ни функционираше. Ај ги гледаме судските процеси како завршуваат на суд. И во други земји се било формирано, и во други земји може би се покажало одредено непознавање или не ги исполнило очекувањата. Меѓутоа, работата е што тие предмети од СЈО се процесуираат. И сега да се враќаме назад, што правел СЈО, како правел? Луѓето што правеле нешто, својата казна добија. Сега треба да се фокусираме на тоа, овие предмети, кои што вие ги викате СЈО, треба да завршат квалитетно и со завршница која што ќе покаже квалитетно познавање на правото, а во исто време ќе го презентира квалитетно и правниот систем на држава. Ние сме во сега борба пред влез во Европската Унија и ова е уште една можност тоа да го докажеме дека сме за влез во таа асоцијација. Имам уште едно прашање, ќе се заблагодарам за гостувањето. Дали вие ја подржувате денешната одлука на судот за човекови права, да бевте таму, вие како ќе гласавте? Значи, на ова прашање ќе ви одговорам дека пресудите, одлуките на Европскиот суд за човекови права се облигаторни. И нема што околу тоа сега да се дискутира. Тие се такви какви што се, коментари може да се даваат, може да се размислува дали требало вака, дали требало така, особено од научната фела,
и од повисоките судии, а што се однесува до тоа како ја би одлучила, тоа на вистина не можам да ви одговорам со оглед на тоа што има многу делови во целиот овој предмет со кој што ја прашање колку сум запозната. Јас сум во дел запозната исклучиво од она што вие новинарите на некој начин го презентиравте и од денешната одлука. Многу кусо, дали според вас сега ве прашувам како искусен правник, аболицијата на Иванов е ништовна или на сила? Јас веќе дадов една изјава во однос на законитоста на таа аболиција и останувам на истото. Уставен суд ја укина и во таа насока треба истата и да се третира. Ви благодарам што вечерва одвоивте време да бидете дел од 24 анализа. Благодарам и на вас. Се најубаво, пријатно. Убав престој во Страсбур. Пала. Пријатно. Ние ни дома не можеме експертски да се усогласиме околу ништожноста на аболицијата на Иванов. Дали е или не е. Различни правници различно толкуваат. Ако може да кажам, значи, пред се тие дебати и дискусии беа академски. Никој не гледа што во пракса се случува. Признавам, има простор да се дискутира дали била законска, дали не била законска, но во пракса има обвинети кои што реално се стекнале со право да не бидат кривично гонети. Односно, нашиот суд ја прифатил аболицијата, односно помилувањето, како валидно. Имаме конкретно решение на основен кривичен суд, каде што судијата го одбива барањето за изрекување на мерки за предпазливост, од причина што во тој момент, значи, се уште не е поништено помилувањето. Имаме друго решение за предметот Пуч, каде што судот по службена должност, секс официја, ја запира постапката затоа што настапува одлука за помилување на делот до обвинети, така не и сите обвинети. И сега вие после тоа носите одлука за поништување на тоа помилување и практично ги мамите, сте ги измамиле тие што сте им дале помилување. И тоа врз основа на закон со ретроактивно действие. Значи, ако постоело некоја незаконитост во процесот на давање на помилување, има соодветен механизам за да тоа да се санкционира. Председателот не беше покренат импичмент, немаше доволно мнозинство. Имаше обид, собрани. Не уста. Да, меѓу тоа, имаше кривична тоа е остана негде во јавно мнозинство. Ситуација во моментов. Така што мислам дека не постои простор да се проблематизира тоа помилување. Тие одлуки се објавени во Службен весник и како такви постојат. Професора, ја спомнав Таликса, еднаш дадено помилување не може да биде одповикано. Меѓутоа, државата ми и другото, втората теза со која што се брани, повторно ќе кажам, повторно се спори тој член единар. За суштината се брани со втората теза која што инаше противречна на првата. Таа вели, окей. Во Лекса е тоа точно така кажано, но за разлика од Лекса, кај нас има со закон повлечено помилување, што не е случај со Лекса. И со тоа освари се противречи на првата теза, дека тоа било ноторно, дека се тие незаконски, бидејќи ако било ноторно, не може да има потреба да се повлекуваат и тоа во два наврати со закон. Така што ја негира својата, да речем, прва теза. Меѓутоа, суштината повторно е промашена. Затоа што суштината на неправото, утврдена во Лекса, е во тоа дека не може да се играте со судбината на граѓаните. Дури да е погрешна, дури да немал право, Иванов, како што тврда други, јас исто мислам дека немал право, бидејќи има кај нас една вистинска збрка околу укинувачко и поништувачко дејство. Меѓутоа, го почитувам во рамки на уставното право
посебно и професорот Чкарич, он тврди дека не може да се поништува, да, правните последици, меѓутоа не се враќа норма што е укината, бидејќи може норма во правен систем да ја внесе само собранието, а не може никој друг, па ни Уставниот суд, ни преку враќање. Така што извонредно комплицирано, да и да е погрешно, тоа е на одговорност на државата. И се враќа много на дека од аспект на човекови права ги наблюдуваме дали државен орган, вклучително и председател на државата, се зеза со човековите права на граѓаните, дава зима. Дека тоа дава зима е идејата за правна сигурност, дека вие со луѓето не можете да си играте со нивните судбини, исто кој што, апропо на прашање со роковите, ако една што им дали рок, дека тие обвинети за тие дела може да се гонат до тој датум, дека сте обврзани тоа да го почитувате. Не може ви текнало, ей, не стигнавме ние, ај сега ќе си издаеме друг рок, ќе го поништиме тој закон преку друг закон, ќе почитуваме лекс постериори или понов закон. Тоа не оди така. Има суштина која што велам треба да се разбере, за да се свати што е суштината на овој спор. Токму тоа дека никој не е господ, човек што може да си игра со луѓето, да им дава да ги права или да ги става во затвор, да ги вади и обратно. Левски, имавте една изјава, мислам дека беше во интервју токму за 24-ка, дека имате представки до Комисијата за антидискриминација во однос на тоа што нема отворени одделенија, женски одделенија во другите затвори, туку само затворено одделенија во Идризово, каде што е Јанкуловска во моментов. Има ли одговор до каде е тој процес? Нема се уште одговор. Скоро два месеци се поминати од представката. Практично истекува и тој законски рок во кој што тие треба да одговорат за една недела отприлика. Искрено неам некои големи очекувања, иако самиот директор за извршување на санкции јавно призна дека постои дискриминација, еве комисија и после два месеци не успева да најде време и да се одважи да донесе било какво мислење, да дори да е негативно. Кажете ми, што очекувате од судовите во однос на тие насоки за конвенцијата? Па знаете, чудно е како баш за овој предмет сега, кој што е прилично комплексен, одлучи Страсбург дека токму сега нашите судови треба директно да го применуваат член 6. Но тоа е пат такви директни насоки. Па да, ја не сум сретнал дека до сега... Директно решение за admissibility. Да. Решението не е правно образувачко за admissibility, тоа е решение, нема услови за процесуирање. Не се во решение за admissibility не се даваат насоки. Може да се дадат или во пресуда, или во одлука за friendly settlement, каде што пред време се признава државата дека има повреда и не сакајќи да биде изложена на судско губење на случајот, прифаќа обврски. И тука се даваат исто задолженија кои што се задолжителни интерпартес, но ги интересираат и другите држави од аспект на доктрината што в нив е проткаена. Да, значи, стварно е тешко разбирливо и имајќи го во предвид и законот за судови, решението не е акт, не е одлука на која што судовите наши можат директно да ја применуваат. Очигледно ги ја префрлиле одговорност, односно жишките кости, не ги префрлиле на нашите судови да одлучуваат, иако јас искрено не верувам дека постои пред се храброст за да се пресече ваков сериозен проблем, да се одлучи дали важат или не важат аболициите, и мислам дека дури вака интимно и самите суди кога одлучуваа во процесите, одвај чека да видат како Страсбург ќе се постави, бидејќи на нив не им беше лесно како да се постават во однос на нашите аргументи што ги изнесуваме за важноста на аболициите. Сега не знам како ќе се продолжи понатак. На крај сме, Кусо, како реагира апликантите, конкретно Јанкуловска денеска на оваа присуса? Па добро, за сите нас во првите моменти беше неочекувано, да речам, шокантно да видиме ваков епилог.
Но подоцна кога се малце се смирија страстите, кога се прочита убаво самото решение, сфативме дека всушност не е ништо изгубено, освен што изгубено времето и дека ќе треба да се оди по долгиот пат, да се дојде до правдата. Ја потенцирам неа, бидејќи од најголем дел од апликантите Јанкуловска е во затвор, Влада Талевски е во затвор, за разлика од Груевски, за Мијалков све е неизвестно. Да. Иако според пресуда треба да е во затвор. Што да ви кажам, значи тоа е тоа, ние мораме да продолжиме да функционираме на тој начин, мораме да продолжиме да се бориме, нема малодушност, нема простор за малодушност или за предавање. Се надеваме дека ќе има храброст кај дел од судиите да се фатат во костец со ова прашање и да донесат законско и правилно решение. Пак ќе кажам, значи постојат веќе стекнати права и сега не може тие стекнати права да се одземат, тоест противно на правната сигурност. Калиджиев, ќе завршиме со никаква одлука побрзо или со застарување на делот? Па нема бргу да има. Ниедното ни друго. Ќе продолжи да се дебатира. Ќе има многу различни мислења, ќе има многу недоразбирања. Па да видиме. Оптимист кој не сум. Ви благодарам што бевте дел од 24 анализа. Почитувани, ви благодарам на вниманието.